Почитувани, владата на ДУИ и СДС во 2023 година донесе стратегија за реформи на јавната администрација за период 2023-2030, со која се предвидува укинување на балансерот. Имено, ДУИ од позиција на власт немаше ништо против да се укине балансерот. За сега, од позиција на опозиција, да наоѓа изговори и измислува причини за дестабилизација. ДУИ не кажа ниту збор кога тие заедно со СДС ја промовираа стратегијата. ДУИ беа дел од владата која ја донесе оваа стратегија и тогаш немаше ниту пресконференции, ниту критики од нив. Напротив, тогаш молчеа, зашто и самите знаат дека истото е препорака од Европската Унија. Имено, укинувањето на балансерот е всушност препорака на Европската комисија која јасно кажува дека вработувањето врз основа на истиот може да ги поткопа принципите на заслуги и да влијае на независноста на институциите. ДУИ сето ова го знае, но се лицемери и сакаат да манипулираат со јавноста. ВМРО-ДПМНЕ се согласува со Европската комисија дека балансерот е злоупотребен. Сметаме дека рамноправната застапеност треба и ќе се реши со закон.